Дојран, горе небо од ванила, доле бистрина што спие. Околу е приказната во куќите, мандрите, јаворот, во легендите за Лабини Дојрана, непокорната убавица, која му го даде името на најмалото и најјужното водено огледалце, езерото покрај стариот град. И овде природата дала чудотворни благодети меѓу сината Дојранска лагуна и трите населби кои го прават светски. Дојран е нашиот медитерански бисер, нашата летна авангардна сцена, место полно изненадувања, културни бранувања, стилски совршености, мека природа и песочни плажи. Дојран е македонското руменило на срамежливите заидисонца со младешки темперамент и зрелост на смирен хоризонт. Денеска точиме дојранска романтика директно од романтик. Шириме панорама од Латераца. Дегустираме специјалитети во Фуктак, каде што секогаш се доаѓа пак. И сумираме впечатоци од Николиќ. Нашиот народ, кога рекол дека рибата плива 3 пати, во вода, тавче и вино, мислел на Дојран, место за вино и утеха, но уште повеќе за гезме и дружба, а најмногу за добра песна. Пијам са тебе, дадови пусти. Животот ти го посветив на песната, ќе ви пеам се додека ме сакате. Така вели мојот денешен соговорник. А дека го сакаат доволно зборува тоа што ниту една седенка не поминува без неговата музика, особено не без она во црно вино утеха нема. Дали има или нема утеха ќе да знаеме денес. Пијам са тебе, за суда наша. Браво, Перо. Здраво, како сте? Добро, ти како си? Одлично. На вакво време не може да сме лошо, нели? Точно така, и мобетот ќе не оди убаво на топло време. Нема дилема во тоа. Ти си одличен соговорник. Ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш дел од Масрав Муабет. А особено ми е драго што денес ќе се дружиме во убавиот Дојран, затоа што Дојран не е убав само во лето, така? Овака, јас сум струмиченец, меѓутоа Дојран, со Дојран се родивме, растевме и еве остаревме со Дојран. Значи Дојран е за нас Струмичен најубавото место. Како го нарекуваат Дојран, Струмичка плажа? Па Струмичка плажа има специјално, меѓутоа кога е лето периодот на летување, мислам дека пола Струмица е овде. Обично, многу од твоите сограѓани струмичани овде имаат и викендички, така куќи, да не имаш и ти нешто? Не, јас тоа немам и никогаш не сум сакал на едно место да сум цел живот и затоа има доста. Мислам да Дојран веќе се шири, се прави, уште подобар ќе биде, само водичката да е на ниво и се ќе биде вред. Рече не сакаш да стоиш во едно место, Не. Нема да стоиме во едно место. Еве, ајде, бидејќи си ти овде буквално како домашен, така ќе речам, домаќин си ми денес. Што е твојот предлог, од каде да ја почнеме прошетката низ Дојран? Значи јас да те прошетам или ти мене? Ти мене, оставам на тебе. Тогаш одиме во правец на за мене место каде што од секојаш било најпознато во Дојран, во Стар Дојран, е Јаворот. Значи тука
луѓето и младите и старите се заљубувале и точно тоа место е најлюбимото место за сите, да кажам, луѓе што доаѓаат во Дојран. Да почнеме од него. Одиме по љубов Да, кај Јаворот. да. Освен што Дојран ти е блиску и можеш да си дозволиш да доаѓаш буквално, ако не секој, ама секој втор, трет ден можеш да доаѓаш овде. Ти доаѓаш овде и заради работа. Значи во летниот период овде ти се и поголемиот дел од настапите. Па да, јас многу години сум пеел и уште пеам во Дојран. Поготово еве тука хотелот Романтик почесто ме ангажира, што е во наша близина. Инаку нормално се уште се бавам активно со гостување, со забави и така да Дојран и блиску ми е, а и многу ми е мило кога пеам во Дојран. Го спомена дека нели тоа е место каде што младите доаѓале да се заљубуваат. Дали може би и тебе некои такви случаи те врзуваат за Дојран? Добро ми испровоцира ти кажам, многу одамна, јас бев негде голообрадо момче, 17-18 години, кога прв пат запеав во ресторанот Фуктак денешен, и тоа стариот, значи најстариот газда Мито, свиревме тројца, рок музика, кај што свиревме уште не му беше доградено, ово зборувам за 70 година негде, каде што не качи од озгора на плочата која се градеше куќата и тука пеевме, свиревме, а од оздолу луѓето јадеа и пееа со нас. Значи, сакам да кажам дека моите настапи, скоро првите настапи како кога постанав пејач, ми се од Дојран. И затоа Дојран од секојаш ми бил мил за да дојдам овде да пеам, но да кажам дека и многу лета овде, значи сум бил и на летување и мислам дека и токму на ово место кај што одиме сега Јаворот, тука на ово место беше главно збиралиште навечер, каде што се слуша разни звуци од гитари, од армоники. Значи тоа беше една живост, една забава што мислам дека нема да се повтори во денешно време. Јас би рекла тоа било чиста романтика. Да. Убаво кажам, нели? Дали го паметиш првиот оној настап што ти беше без разлика, нели, зборувам за аматерскиот дел. Првиот настап кога застана на сцена. Првиот настап, мислам јас, после 8 оделение, свирев гитара, соло гитара, со бас гитара и бубњеви и ние бевме некои си рок оркестар, односно рок група, мала група со примитивни инструменти. Тоа ми се првите настапи. Меѓутоа, како прв, така, иако аматерски, ама за мене официјален настап беше токму во Дојран, во тоа време, што тоа е веќе 70 година, што го спомнувам во ресторанот Фуктак, кај што свиревме као рок група, а потоа, како пејач, кога веќе ме зема оркестарот Мехтери од Струмица, мислам музичари, образовани музичари, јас бев најмлад, тие беа сите постари од мене, така да со нив почнав, значи и по Дојран и по Македонија цела, и до негде 19 години од прилика, да морам да скратам, пошто тоа е долга прича, бев победи во Струмица на Златен глас, во Струмица Златен глас, па во Македонија Златен глас, па на ниво на Југославија, бивша Југославија, втор во Врање, од млади пејачи, би рекол аматери, и веќе првиот настап официјален ми беше 1972 година со мелодијата Капка среќа во Универзална сала во Скопје. Тоа беше Скопскиот фестивал? Скопскиот фестивал. Таа година победата ја однесе Кичо Слабинац. Кичо Слабинац ја однесе. Еса во предфиналниот дел јас бев втор или вице шампион спортски. Значи, јас уште се тресев прв пат на фестивал да пееш со Кичо Слабинац, со Мишо Ковар, со Здравко Чолич, со Корни група тоа време, Арсен Дедич и така натаму. И, значи,
за моја среќа, и така се викаше песната Капка среќа, доби второ место од публиката во предфиналниот дел и влегов во финале. Тоа беше за мене многу голема награда. Една балада, тешка балада Капка среќа, ја освои публиката во универзалната сала, што не е и тоа мерило. Росата падна, со трепет болен, неа ја снема, и миг ја си изгуби среќа. Доиран има капка среќа во својата историја. Среќен е затоа што е сончев и езерски град. Куртулил во тешките времиња, имал и рани, но тие го зајакнале, го пораснале. Доиранското време, заедно со ритамот на брановите, го мерела и Саат кулата, изградена во времето на Евренос бек, на Ридот, крај езерото во Стар Доиран, каде што некогаш се наоѓала горната турска чаршија, во близина на Амамот и чешмата. Со својата височина доминирала во околината, го означувала времето, ги викала трговците и занаечиите на дуќан, рибарите на мандри, била фигура и домакинка на градот. Таква е и денес, благодарение на реконструкцијата во 2021 година. Таа е дел од регистарот на старините од османскиот период, заедно со Амамот во кој се капеле сите националности, а за идните невести имало посебна церемонија на моминско бањање, што би рекле моминска вечер. Замислете колку бил каменот врзан со животот, а денес со споменот на времињата кои биле едноставни и убави. Заедно со белезите на Првата светска војна и црквата Свети Илија на Ридот, Доиран има вредности кои се капацитет за културниот туризам, лична карта на идентитетот на градот. Денеска, овој мал езерски коктел од стара, нова и промедитеранска архитектура лесно може да го препознаете како нов и стар Доиран со сите градски атрибути на кои е додадена и населбата Николиќ како дел од уникатната алтернативна дестинација. Дали вашеш за фраер? Тоа сакав да те прашам. Види, нормално е дека кога веќе почнеш да се бавиш со некоја уметност, пееш. Јас, на пример, пеев, нели? И јас често пати тоа го кажувам, тоа е моја теорија. Ти штом како лик во било која област, музика, уметност, се покачиш на 2-3 степеници погоре и некој те слуша, те гледа, значи сепак тоа ти дава енергија, ти дава снага, ти да возватиш на тој што те гледа и те слуша. Те прашав за девојките, не ми одговори, ама сега ќе одиме кај Јаворот и таму сигурно некој спомен ќе ти се врати. Ајде да одиме малку таму, сакам да го видам тоа место и искрено се надам дека таму ќе се разбуди некој убав спомен. Види, нормално, значи, ние пеачите, штом сме имале такви настапи, значи, тоа е една бенефиција, би рекол, во животот, каде што навистина и лесно се доаѓа до девојка, кога си некој, например, или кога пееш убаво, или некој те сака, некој не те сака, односно, сепак, јас и како млад пеев, дури на Дубровачката ривиера, од Сплит до Улцин, цела магистрала, односно Јадранското приморје, во разни хотели, со разни оркестри, така да би рекол дека јас добро си ја поминав музичкиот живот, добро си го поминав, а сега да не ти прецизирам, дека те кажам, стварно, како млад, нормално дека сум имал многу девојки, многу добро, може би некој не сум приметил што сакат да бидат со мене, но сепак и тука имам богат живот. Ништо, Перо, јас не прашувам повеќе, многу тешки теми фатив, ќе направам проблеми по дома, да си молчам подобро. Нема да направиш проблеми, затоа што јас секогаш сум внимавал на сите работи и например, моето семејство мене ме прифатило како таков, како пејач, што имаш контакти со разни луѓе, разни настапи, меѓутоа совеста секогаш била во прв план и ден денес самиот се восхитувам на и мојата сопруга и моите два сина кои ме прифатија како татко, како пејач,
како родител и мислам апсолутно нема да направиш проблем. Ништо, одиме тогаш да шетаме. Селото Николич е мало енергетско чистилиште. Се наоѓа близу северниот брег на Дојранското езеро, на 12,5 километри од општинскиот центар Стар Дојран, во близина на грчката граница. Новите плажи, патот, сместувачките капацитети и приватните апартмани го враќаат туризмот овде, но и во околината на Дојран. Тој се повеќе станува атрактивен, посебно со развојот на ова симпатично село кое последните години доживува своевидна ренесанса. Новите плажи со хортикултурен појас, како и старите дебели сенки во зелените катчиња на населбата, се идеални за дружби, игри и релаксација, пружајки разновидно задоволство. Овде дојранската идила е комплетирана со сите форми за уживање, за сите генерации. Езерото, крајбрежниот појас и населбата се природно вклопени со еколошките содржини кои ја компензираат автентиката и го заокружуваат имиџот на едно привлечно, удобно и екзотично место со душа и посебен шарм. За трагачите по својот македонски фаворит, Николич е алтернативна, питома, пријатна туристичка приказна и убав фрагмент од целината, која е раскошна со уникатни појави. Август во Дојран е месец во кој цутат и лечат зелените алги. Заедно со езерската кал, тие се благодет врз кој може да се стимулира здравствениот туризам, што значи диверзитет или збогатување на понудата. А кога сме кај дојранските крошни, тие се повеќе од ладовина. Станале символ на љубовни средби, мечти, тајни, некои запишани на стеблата, некои запишани в срце, а некој во сеќавањата. За да ме утешиш, покрај тебе да најдам свој мир. Дојдовме конечно до Јаворот. Како ми рече, ова е центарот на Дојран? Центарот на Дојран, каде што се случуваат сите работи во Дојран, значи, за време на летување, на летниот период, би рекол дека ова е символот на Дојран. Јаворот се знае каде е во Дојран и го знае цел свет. Значи, кај да се најдеме? Кај Јаворот? Кај Јаворот. Не ти треба тука мобилен телефон? Не ти треба ништо. Јаворот и ево го, Јаворот е тој. Ми кажа дека тури и овде, сега не знам каде била сцената, си имали неколку настапи, концерти. Сакаш да видиш? Сакам. Ајде. Да се чувствувам сега како на бира и јас? Да. Па ќе треба и да запееме, Пера. Па ќе запееме ако сакаш. Па зошто да не? Значи, пред да се случат овие сега што ги викат фест, тако фест, пиво фест, тие работи, во Дојран си имаше традиција, пак преку Министерство за култура или за кој, не знам кој организираше, дури и собрание едно време на Македонија. И јас едно 4-5 години овде имав концерт, имаше денови, дојрански денови, кои што ги организираше една госпоđа, мислам се викаше Станка, и долги години овде настапував и точно, еве ти покажам нова бина. А овде беше, значи, бината? Овде е бината. Значи, ја, што ви реков предходниот пат, мислам што ви реков пред малку дека, еве, се искачивме сега, една степенеца или две нагоре, значи ние сме некои и некои, нели? Подруго е, подруго е. И овде игра, значи од цела Македонија и сите што беа тука, и тоа беше еден, би рекол, еден восхит за мене, значи после концертот, седиња, касети едно време кога беа, тогаш така промовирав, па доделував, па автограми и така натаму. Значи, ето тоа е нешто убаво што се случуваше тогаш во Дојран,
Иако сега не сметам дека не случува ништо. Но тие денови, односно тие времења кога јас настапував овде, беше друга атмосфера некако. Мислам дека дури таа атмосфера имаше подобар мирис и воздух. Сега, се ви реков, знаете. Али овде, например, се случува гитари и се пееше, и тогаш се пееше од разни, да кажем, делови на светот. Еве, јас, например, овде сум пеел една песна, сега ќе ја запеам, ќе ти кажам вака. Quando caente so anche la pladia, tu quel povero brac s'encaremi, la piadi so, entos trasos, entos besos estramente, oh, quando caente so. Благодарам. Не сум многу гласна, затоа што сум сама, нели? Ама мислам дека заслужено си беше ова. Јас, фала Богу, за тие години гласот ме служи и да ти кажам дека едно време, кога студирав на Музичка академија прв степен, еден професор сакаше да направи оперски пејач, не му успеа тоа, бидејќи јас тогаш бев голобрадо момче, бев пеев во кафанки, во ресторани, во свадбички, така да тоа ми беше неко поубаво него додам да пеам Риголето. Спомнавме кафанки, како беше ресторанки? Ресторанчиња, кафанчиња. Време некој кафенце да испиеме. Ајде. Да одиме. You mean happiness to me. Oh my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. Феро рече дека денеска ти ќе ме прошеташ. Предлог за кафе или... Предлог за кафе се знае. Хотел Романтик. Не е тоа реклама, тоа е вистина. Хотел Романтик е еден од најпосетените места во Дојран. Јас овде настапував, значи не е тоа мерило нормално, настапував повеќе пати ова лето и бев презадоволен од публиката прво што доаѓа во Романтик, потоа од кулинарството кое е непрекосновено. Мислам, апсолутно, и така да и пријатна атмосфера правевме и летно време овде да дојдеш до стол е лутрија. Признавам, не сум била никогаш во Романтик, морам да те послушам, одиме едно кафе да се напиеме малку. Ќе дојдеш јас кога ќе пеам овде. Доаѓа. Да. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me quando. Дојранска романтика во Хотел Романтик. Името е инспирирано од сета дојранска фузија од убавини, сумирани во идеалната позиција со поглед на најубавите пейсажи, обоени во тоновите и небесните расположенија на денот и ноќта. Хотелот е толку убаво вклопен во кеот, што му опонира со човечката имагинација на езерото. Спроти природата продолжува ексклузивно уреден хотелски комплекс, со собствена плажа, ресторан, бар, собствен базен и тераса, која е увертира во сместувачкиот капацитет од 300 гости. Романтик е атрибут на Дојран, не само како идеално место во летната сезона за семејни уживања, туку и како забавна атмосфера за сите кои сакаат врвно искуство. Одличен е за дружби, колективни, деловни или тимбилдинг посети, работа и уживање во удобен релаксирачки и пред се инспиративен простор со конференциска сала и сите додадени вредности за ефективни семинари, форуми, настани. Имаме хотел со персоналитет и собствена аура, која се чувствува во сите 37 луксузно опремени соби и апартмани со одветни за сечи вкус,
чија сценичност останува врежана во меморијата која памти и вкусува исклучиво квалитет остварен со највисоките стандарди, нивото на услугата, пристапот на персоналот и мајсторијата во послужувањето на храната. Најубавите коктели се дело на самиот коктел од можности и перфекции покрај брегот со 50 нијанси сино. Pero ти благодарам за идејава, значи местово чиста десетка. Романтик е, навистина романтичен. Нема тука што да се зборува за него. Најубав хотел во Дојран, а и најпосетен е, поготово летниот период, реков дека овде, значи, освен добра музика, што, ете, да ги пофалам газдите, дека сепак бираат музика добра и тука да добиеш столче за седење, навистина, лотарија би рекол. Меѓутоа, не само тоа, сега музиката, јас сум музичар, меѓутоа ти имат прекрасна кујна, имат прекрасна услуга, значи, што јас видов кога и за време кога работам тука и кога сум како гост. Оно што ми падна во очи кога седнавме, прво што слушнав беше музиката, а следното беше твојот коментар. Пуштаат песни кои што се од она време кога ти почнуваше да Ексио. Да, Ексио програма тука, па затоа ти кажам, оние бират оркестри и пејачи овде. Значи, не одат ново како дискотеките, мислам и овде се свири една културна музика, тиха музика, да се изборат гости, значи овде доаѓат сепак луѓе и повозрастни, така да мислам од таа страна од мене имат петка. Ептен ми е кеф што првото кафе денеска го пиеме на оваа убава тераса, календарски се уште е зима, ама нас денес ни е прекрасно. Пролет, лето ќе речем во душата, да не зборуваме многу, да уживаме затоа што ова нема цена. Сигурно. Мислам дека во Дојран, во тоа време и воопште и во Македонија би рекол, значи малку е прерано од топството, меѓутоа нека така стои, да не дојде да мрзнеме пак. Тогаш да си уживаме и од тука одиме на нашата следна дестинација. Баш. Најубавата панорама на дојранскиот хоризонт се простира од хотелот Ла Тераца, чардакот на Стар Дојран. Поглед вреден милион и бегство во луксузот меѓу природата и архитектурата, која е одраз на елеганција и стил. Конфорен, удобен и минималистички перфектен, Ла Тераца стана символ за незаборавни летувања кои апсорбираат убавини и впечатоци за еден поинаков, исклучителен Дојран, богат со врвни доживувања во удобен престој и пријатен угостителски манир. Секоја соба има свое парче небо и неповторлив пейсаж, а лезетот започнува од утрата со шведска маса и завршува со квечерините во ресторанот со идеална тераса, која уште еднаш го оправдува името. Овде се сплотила алхемијата на каменот, дрвото и вегетацијата во секој агол, давајќи виталност преку екзотиката која се вселила во амбиентот. Истиот, но со деловна нота, продолжува и во конгресната сала која нуди капацитет за 70 на гости, а започнува со љубезен пречек од рецепцијата и хотелското лоби, каде што се чувствува гостопримство и топол прием пред прагот на задоволствата кој ги нуди престојот полн со пријатни изненадувања. Ла Тераца е идеален капацитет за летен, здравствен, спа, културен, семеен, конгресен, фестивалски, за сите видови туризам кој се придонес во развојот на Дојран, кој е се уште пред прагот на можностите, кои со добра програма би станале атрактивни и одржливи во сите сезони.
Ете, Сања, те донесов овде да видиш, овде беше една прекрасна плажа и уште е нормално и позната како Струмичка плажа, бидејќи овде нагоре има многу викендици на струмичани, така да затоа ние струмичани, а понатаму, таму подолу е џубоксот што го вика едно време, сега веќе не знам што е, како е тоа, и каде што таму одевме и да се храниме, сендвичи и работи, и плюс имаше добра музика во тоа време, мислам, пред многу години, а сега нормално, ете, и нови градби, сега сме точно пред еден хотел, убав хотел нов, каде што навистина и тука се случуваат некои убави работи. Значи, кој нема некој роднина струмичанец да му дојде на гости, може да се смести овде. А за хранење, мислам дека бевме едногласни кога се договаравме каде ќе јадеме во местото каде што се случува најубавите оние постфестивалски валандовски дружби. Точно, тоа е прекрасниот амбиент, фук-так, традиционален амбиент, ресторан со сите нишани. Ништо, ќе уживаме малку на Струмичка плажа, ќе си најдеме сместување за летово и одиме на ручек. Да. Дојран не е Дојран без фук-так. Место со 100-годишна традиција на врвен угостител за превкусна и автентична храна, чие име поставува прашања. Основачот на легендарниот ресторан бил инспириран од звуците на локомотивата по новата пруга Цариград Солун, што ја слушнал покрај дојранскиот златен брег, која брефтала со звукот фук-так, фук-так, фук-так. И така оваа мелодија стана синоним и заштитен бренд на дојранската гастрономија. Денес сменито, самото станало локомотива од специјалитети, позната и препорачувана со децении, вкусена од познатите историски личности, великани, писатели, дејци, музички диви, актери, амбасадори, звезди. Оваа дојранска таверна, збогатена со апартмани и собствена плажа, ја послужува највкусната риба, зачинета со гостопримство и убав збор. Секој поздрав од фук-так завршува со ке се видиме пак. Мислам дека доста шетавме, време беше малку да одмориме. Да. И за одмор го одбравме најубавото место. Па најубавото место во Дојран, кај што сме сега, ресторанот Фук-так, е, ќе речем, како и јаворот, символ на Дојран. Кој дојде во Дојран не може да го заобиколи. Па не може, многу причини има за тоа. Во ресторанот Фук-так, значи може човек да налета на добра храна, секогаш на асортиман, храна, на добра музика и сите работи што се дел од животот. А она што тебе те поврзува со Фук-так, се оние, ќе речам, незаборавни постфестивалски валандовски дружби, за кои што мислам дека сите овие улички во Дојран и ден денес раскажуваат. Па вака, кога почна Валандово, всушност и за почетокот на Валандово е токму и овој ресторан виновен, затоа што овде се случува и пред фестивалот разни договарања, пошто јас знам, сум учесник од првите учесници на Валандово, и тука се правија тие состаноци како да ја победиме старата музика, народна македонска прекрасна, со ново компонирана. Значи, тука имаше една работа што се случуваше како сега да почнеме со нови македонски песни. Значи, Валандово Фолкфест и Фук-так се многу поврзани со почетокот на ново создадената македонска народна музика и сите учесници. Значи, ако не поминаа во Фук-так барем за дружење една вечер или две, тоа не беше тоа. Значи, практично, тука се собиравме сите. Тука беше обуката за на фестивал, така? Да.
денеска ќе ја решиме дилемата дали во црното вино има утеха или нема. Ќе пробаме ако ни донесат црно вино. Па со мезево сега не оди баш тоа, ама веројатно со главното јадење ќе оди. Да, точно, црно вино е мојата практично лична карта Так. во новосоздадената музика. Тоа е песна на Григор Копров, на Орце Зафировски текст. Така да, и морам да го спомнам покојниот Мичо Божиновски аранжман. Ова песна ми донесе мене, значи можам да кажам дека голем процент во мојата кариера. Ама јас сакам да ја раскажеме сега онаа приказна кога се создавала таа песна, затоа што малку недостасувало песнава да не заврши во твои раце. Ако сега јас добро сум се информирала. Може добро си ти се си Добро сум прочепкала. Да. Песната прво била планирана да ја пее некој друг. Гоце Николовски, ако не се лажам. Меѓутоа, на авторот некако, или не знам, не се нашле. Ќе те исправам. Значи не се мачи. Песната што ја пееше Бисер Балкански. Добро. 90-та година. Ти било понудена тебе? Ми беше понудена мене од Хилми Билбил, авторот кој свираше виолончело во оркестрот на Радио Телевизија Скопје. Ама јас, кога добив и во исто време негде период, ја добив и во Црно вино утеха нема. И кога седевме кај Копров дома, ми се допадна многу во Црно вино утеха нема и велам како и да јас ќе ја прифатам ова песна. Значи, од една страна сум погрешил, значи што не сум ја прифатил Гоце Николовски песната Бисер Балкански, но ќе речем пак дека можеби требало да погрешам, бидејќи Црно вино исто така една многу високо квалитетна песна, која ми донесе слава во тие од 90-та година на тука. Јас станав практично во народот познат како пејач на народна музика. И денес така ме знаат, иако на моите забави, јас пеам 90% забавна музика. И народна, нормална и моите песни. Тоа. Pero ќе можеш да си го запаметиш зборот. Јас морам да те прашам, извини, ќе те задржам малку. Нешто од ова што го имаме на масава ми е јасно што е, ама нешто не ми е и барам мала помош. Тоа е таму, претпоставам, некоја традиционална македонска салата. Македонска салата со домата, блага пиперка, кромиче, магданос. И маслина взети. Тоа пробав тиквички, некој се украдов, знам, да. Овие други работи? Ова вие тука чипс од крап. Добро. Сеткано месо, од крапот. Добро. И добро испржено, така да кога ти го пробате кртви, затоа го имаме чипс од крап. Зачинето е со маринада од лук и магданос. Ова е овде македонска дојранска салата. Внатре има микс од зелени салати, пушен крап, шери домат, варен наут, дресинг и тоа е специфично за нашиот ресторан. Па без крапов, дека ако не проба човек не може да си отиде дома? Ова е пушен крап. Добро. Исто многу вкусно. Многу вкусно јадење, али се претпочита за предјадење, бидејќи е малку посолено и не можеш да го јадеш. Ке пробаме, ке кажеме. Ова што е? Ова се уши од крап, тоест Зарем крапот има уши? Не уши. Добро. Што тие се образи од крап, али ги викам уши, пошто така кои ќе ги сервираме, изгледаат како уши. Да. А тоа ви образи од крап, чисто месо, испечено на скара и зачинето исто со маринада од лук и магданос, али ако тоа е спрема вкусот на гостинот, кој сака лук, некој не сака, така натаму. Ова ви е лангида од икра. Како? Лангида од икра. Што значи тоа лангида? Лангида ви е како Што дават за детства. Па морам да прашам јас. Лангида е... Учиме диалекти сега, нели? Да. Да, ние ја викаме лангида од икра, тоа е плескавица од икра. Така. И е исто така многу вкусна. Ова ви е бабуш салата. Таа е исто специфична за нашиот ресторан. Мислам дека името го добила спрема некој гостин, бабушковски, што многу сакал да јаде оваа салата. Ситно сеткано, внатре има ситно сеткано домата, баклежан, пиперка, магданос, сирење, лукче и може да има пиперка во зависност спрема вкусот на гостин. Имам една молба, брзо во кујна да им кажете да направат некој специјалитет кој што ќе се вика мастрав муабет. Кога може по бабуш, може да биде еден специјалитет по мастрав муабет. Тоа ви е задача од нас. Мислам дека не е лошо да замезиме додека е топло и да наздравиме.
pitam sa tebe, radovi pusti. Što drugi ljubi, tvoj te usni. Što od mene... Некако хранава не разнежни, па да фатиме малку по-лежерни теми. Добро, убаво не одиме абетот на сите теми, така да Нема проблем. нема проблем. Пред да продолжиме да зборуваме за приватниот живот, морам да те прашам нешто и за тоа. Слободно. Не можам да одолеам да не ја споменам уште еднашка твојата лична карта, затоа што ми донесува сега она мезето го пробавме. Јас сум без зборови, воодушевена сум од сето тоа што го пробавме, тоа како беа лангиди. Па лангиди, тоа е тука, тој дел на Македонија, Струмица, Дојран, се викат лангиди, а инаку тоа е како нешто мекици, ако заменеме тоа, лангиди се викат кај нас. И практично така е крстено тоа. Така барам јас знам сега колку. Не сум стручен, они ќе ни кажат. Важно се беше преубаво. Прекрасно. Имаме сега нови специјалитети, овде риба, стандард. Виде, овде не треба да сумњаме. Мислам, овој ресторан е генерацијски. Значи, јас бев многу мал, кога го памтам, првиот, односно, дедо Мито, сега нивни дедо Мито, па има някој синот, па сега од синот пак Митко. Значи, Мислам дека тоа ми го каже кај Јаворот кога бевме, да, така? значи, да не кажам дека, мислам така, малку ќе парафразирам, не знам кој е постар од Фук, така и од Јаворот. Сега, оно што мене ме интересира е, ти имаш два сина, ниту едниот, ниту другиот. Али имам и сопруга, значи не може синови без сопруга. Значи. Нормално, па ја споменавме денеска сопругата, рековме да не ни се наљути за оние работи што ги раскажувавме од младоста. Тоа младоста. Заборавено е било веќе, нели поминало, заборавено да. е. Синовите не покажа, барем не јавно, интерес за музика, но дали можеби внуците покажуваат некаква желба или талент да го наследат дедо? И тоа многу ми се допаѓа тоа праша. Бидејќи на тие години ние сега живееме за внуците и со внуците. Јас имам 3 внука од двата сина, значи едниот е во Америка, едниот е овде, од синовите. Тој во Америка има исто внучи имаме од него, Максим. А овде во Струмица синот има машко и девојче и ја крстив Мелијана. И мислам дека, би рекол дека денот мене многу убаво ме поминува кога ќе дојдат кај нас или ние ќе одиме кај нив. Така да и голема чест ми направи синот што ми го стави името, моето име на моето внуче, тој е Петар Христов. Така да мислам животот е таков. Значи, не познава години, ако е човек и на стари години, односно на тие години, да ужива во друштво со внучиња, потомци. Значи, тоа го прави човекот силен. Така да јас мислам дека освен друго е награда од фестивал, друго е награда животно дело или било што, ама поголема награда од внуците не постои. Да можеш нешто да, нели, ако можеш да го вратиш времето, да можеш нешто да смениш, што би сменил? Дали можеби, ете, споменавме она Бисер Балкански, не знам, па кошарка си играл. Дали нешто во однос на тоа би променил или нешто друго во животот, не знам. Ништо не би сменил, сакам комплициран живот како што досега сум живеел. Комплициран, ама Комплициран, убав, нормално. Значи, една, да кажем, мешан живот или компилација од живот. И тоа мислам дека ме прави досега тоа што сум и среќен сум. да има динамика, така се вика, Да има, нели? да. Да има динамика. Да. Pero јас навистина ти благодарам од срце што ми беше
денешен домаќин. Дојран не е твој роден град, ќе повториме, меѓутоа ти го знаеш Дојран како дланката. И тој ме знае мене. И па и тој те знаете, не знам, јас ќе прочитам да прашам, може ќе дознаам уште нешто овде. Сигурно знаат. Ќе им се заблагодарам и на моите пријатели Бубе Студио и Reserved и Фигурела. И уште еднаш ми останува да ти кажам од срце фала што ми го посвети цел ден денес и фала што ми кажа дека можеби во виното не е утехата, ама е вистината. Ајде да не погрешиме нешто, правиш прекрасни емисии и поздрав до вашата емисија, како беше Сарма, Мастрав Муабет. Многу специјалитети измешавме се. И поздрав до сите гледачи што и ќе и препорачам, гледајте оваа емисија. Да наздравиме и... Опа. Ајде да биде пак сега со утехата, ајде. Здрави. Наздрави.